Згрижувањето и воспитувањето на децата од предучилишна возраст е облик на заштита на децата. Играта ја има носечката улога во раниот развој на детето, затоа што таа претставува примарна и спонтана активност, во која децата учат на интерактивен начин. Каква е дејноста на предучилишните установи и кои облици на заштита ги содржи? Дејноста во предучилишните установи за деца се организира со згрижување, негување, исхрана, престој, воспитно-образовни мерки, спортско-рекреативни, културно-рекреативни мерки, поттикнување на децата за подобрување на здравјето во предучилишната установа, поттикнување на интелектуалниот, социјалниот, емоционалниот, физичкиот развој на деца до 6-годишна возраст или до поаѓање во основното образование. Воспитувачите треба да им укажат на родителите одредени фактори на ризик што ги забележале, да нагласат одредена појава која била доминантна кај децата и да дадат насоки за понатамошни активности. Значи, дечињата ги прифаќаме ние во нашата градинка, во нашите занимални и почнуваме со вежби. Значи, секое детенце си застанува на своето место и си имаме ритмички игри, вежби за раздвижување, за разгибување на детскиот организам. Во зависност од возраста се применуваат и соодветни игри, значи за поголемите дечиња имаме покомплексни движења, за малите дечиња тоа иде претежно преку игра, музика, танц, така да дечињата од помалата возраст имаат помалецки игри, значи да можат они да ги изведат тие движења. После вежбите идеме на појадок. После појадокот дечињата си седнуваат на своите места, воспитувачката одржува на активност, тоа е планирана активност. Децата се активни на прашања и одговори. Во зависност дали ќе биде на тема разговор, стихотворба, кажување, читање текст или нешто математичка, логичка игра, во зависност од тоа дечињата, значи, си се активни со воспитувачот. Во слободните активности, претежно, децата си избираат во кој центар ќе се вклучат, дали ќе биде тоа уметнички центар, дали ќе биде музички центар, каде што детето може да си пее, да си црта, да глуми, да драматизира, или па да игра нешто со логички коцки, логички плочки и така натака. Градинката Бубамара се наоѓа во општина Аеродром, брои шест објекти, згрижени се околу 900 деца. Во градинката Бубамара имаме стручен тим, воспитен тим, негователски тим и помошно-технички персонал. Децата низ годините се менуваат, живеат со нови технологии и сето тоа влијае врз нивниот раст и развој. Вистина, можеме да кажеме дека има разлика, децениски гледано, додека порано повеќе служевме сликовниците да им бидат приоритет, раскажување на слики, по слики, раскажување на сликовници, децата денеска малку повеќе се внесени на телевизор, на мобилни, не сакајќи во тој домен, значи, мобилната мрежа е достапна кај дечињата, поготово на возраст од 5 до 6 години, каде што и самите родители им ги дава да ги служат, така да дечињата денеска се поинформирани, можеме послободни да кажеме, што нас и тоа ни е во прилог, да децата можеме да ги контактираме и повеќе да дознаваме од нивните знаења и така. Децата обожаваат да се опкружени со разни играчки материјали, да се во друштво со врсници, да не се временски и просторно ограничени. Тие се искрени, непредвидливи и внесени во улогата што им ја доделува играта. Затоа оставете ги да уживаат во она што самите го имаат искреирано.